Електронскиот отпад денеска беше собиран на плоштадот во Тетово. Оваа иницијатива се спроведува по вторпат од страна на Обштинската организација на Дом со поддршка од јавното комунално предпријатие. Како што потенцираа, целта е да се подигне свеста кај граѓаните и воедно да се обезбеди место каде можат да го остават електронскиот отпад од своите домови. Ова е една манифестација за да ја зголемиме свеста кај луѓето, да таквиот вид на отпад и другите отпади нели си имаат своја нели завршна цел, за да не ја загадуваат околината. Веројатно знаете дека овој вид отпад е комплициран, значи има пластика, има метали и други нели употребливи материјали кои што меѓусебно мора да се рециклираат за понатаму да се вратат во процесот на производството и дел од нив да се искористат. Према тоа се тешко разградливи и ја загадуваат трајно околината. Така да ова е акција која што во понатамошна смисла верувам дека нели ќе биде омасовена и ќе допринесе да тој вид отпад нели заврши меѓу другото и нели да отвори работни места во рециклирање и така натаму и така натаму. Ова е втора акција каде што значи имаме малце омасовување, веќе се уклучија училиштата, се уклучија сервисите на бела техника и друг вид на електронски преработки, така да во наредниот период доколку се покаже потреба дека ќе нели и ќе се зголеми тој вид на отпад и совеста кај граѓаните, се надевам дека таа акција ќе ја прошириме па и со општината во соработка и со ЈКП, нели ќе отвориме и контејнери така натаму. Од јавното комунално предпријатие изјавија дека собраниот отпад се носи во депониите Дрисла и Русино. Очекуваат наскоро да се обезбеди соодветен контејнер за собирање електронски отпад. Ќе бидеме во ситуација да можеме да направиме значи специјални отпадоци кои што ќе го собираат овој електронски смет. Значи тоа е идејата и планот. Значи ние соработуваме и ќе соработуваме со сите што се заинтересирани да помогнат за да се дигне нивото на хигиената во нашиот град. Електронскиот отпад моментално освен значи на места кај што има одредени за значи ова поголемите маркети и некои други значи установи, тоа се носи директно значи во Дрисла во Скопје, а таму каде што не е сепариран, нормално дека оди комплетно заедно со останатиот смет си оди на депонија во Русино во Гостивар. Предпоставувам дека за како ќе оди понатаму развојот на комуналното предпријатие, ќе има и други бои, значи да тачно се знае што е стакло, што е хартија, што е органски смет, а што ќе биде електронски смет. Оваа иницијатива се спроведува по вторпат низ цела Македонија. Во Тетово постојат контейнери за складирање различен вид отпад, но ретко кој соодветно ги користи. Сепак дополнителен проблем е и тоа што рециклирањето во Македонија е во почетна фаза.